како да ставите средства за пазарување на вашиот профил. На почетната страна во вашиот профил. Отварате на вашиот профил, одите во мој My World ваучери. На дополни кредит. Внесете ја минималната сума од 3000 денари преку платежна картичка. Додади во кошничка. Ги прифаќате условите. Следен чекор. Да платите. Ако плаќате преку платежната картичка, одбирате дали е Visa или MasterCard. Си ги пишувате податоците од платежната картичка. Следно. Ќе добиете код на порака на вашиот телефонски број за да ја потврдите вашата нарачка. Секој добро, се гледаме во наредно видео.